Dobro večer, второе издание на дневнику од Натавама. Булеварот Железничка страв за пешаците. Поради големата брзина со која се вози и поради лошата патна сигнализација, граѓаните не можат да преминат улицата, па бараат да се направат или надвозници, или кружни текови. Тврдат дека локалната им ветила изградба на три кружни текови, а оттаму негираат дека оваа локална дала такво ветување. Булеварот Железничка стана бетонски ѕид за граѓаните кои живеат од едната и од другата страна на оваа сообраќајница. Поради големата брзина со која се вози и поради лошата патна сигнализација, пешаците се плашат да ја преминат улицата. Граѓаните реагираат дека Железничка плаче или за надвозник или за кружен тек. Тие секојдневно стравуваат за својата безбедност, а посебно за безбедноста на децата за време на школската година. На овај булевар досега имат имано повеќе жртви. Затоа ние кој урбана заедница Железничка, во соработка со локалната самоуправа и агенцијата за државни патишта, се работи на проект со кој ќе се постават кружни текови, со кои значително ќе се забави сообраќајот на булеварот. Исто така, во соработка со сообраќајната полиција, сега имаме позачестени контроли долж патот, но и покрај се апелираме до сите возачи и учесници во сообраќајот за почитување на пропишаната брзина за движење на моторните возила. Со новава постава на локалната самоуправа имаме сознание дека ќе се работи и ќе се работи на проект со кој ќе се постават кружни текови на улица Железничка. Од локалната пак вела дека проблемот со булеварот Железничка е посложено што изгледа. Тие негираат дека ова локална дала ветување за изградба на кружни текови на ова сообраќајница. Може би била практика на локалната да на претходната локална да ветува работи кои што воопшто не може да ги оствари. Формирањето на еден или три кружни текови ќе бара дополнителна експроприација на имот. Значи се давале паушални изјави во предизборие. Тоа е обемен процес за експроприација за да се изгради еден кружен ток и сама улица. Значи, изградбата на кружни токови во моментов таму е невозможна, пред се заради приватната собственост. За волја на вистината на Железничка кружни текови не ветуваше само минатата локална власт, туку и некои од кандидатите за пратеници на последните парламентарни избори, кои дури одржа и пресконференција токму на овој булевар. И бидејќи булеварот Железничка е завршена приказна за јавното предпријатие за државни патишта, останува да видиме што локалната ќе направи. Оттаму вела дека освен поставување хоризонтална и вертикална сигнализација, хортикултурно уредување и одржување на јавното осветлување не можат да превземат поголеми зафати за подобрување на безбедноста. Младо момче од Охрид го загуби животот во сообраќајна незгода кај Подмолје. Тешката сообраќајна незгода се случила синоќа во 1 часот и 40 минути на магистралниот пат Охрид-Кичево кај надвозникот кај село Подмолје. На лице место почина 20-годишниот Жарко Цепенкаровски од Охрид. Според извештајот на МВР, сообраќајната незгода се случила кога патничкото возило марка Шкода Фелиција удрило во еден од бетонските столбови од надвозникот, при што настанал пожар, а потоа и експлозија. Мачни преговори меѓу ЕВА на јавното предпријатие Билјанини извори за наплата на долг. 4 дена ова предпријатие без струја. Долгот за потрошена струја се е трупал во изминатите 6 години. Новиот менеджмент на Билјанини извори започнал со плаќање на долговите во помал износ од износот за потрошена електрична енергија. Јавното предпријатие остана без напојување со електрична енергија заради неплатен заостанат долг во висина од 8 милиони 200 илјади денари, информираат од локалната самоуправа. Месечно предпријатието за струја троши околу 150 илјади денари. Од минатата година новиот менеджерски тим месечно плаќал по околу 10 илјади денари, додека од 2008 до 2011 година спортскиот комплекс не ги подмирувал сметките за потрошена струја. Во моментот поради исклучувањето на струјата, најзасегнати се школите за пливање кои треба да стартуваат од 1 јули, но се поставува и прашањето дали е загрозено одржувањето на светското првенство во ракомет за кадети жени кое треба да се одржи од 19 јули до 2 август. Директор на јавното предпријатие Билјанин извори Ристе Мише не е достапен за коментар како течат преговорите и кога спортско-рекреативниот центар Билјанин извори ќе добие повторно струја. Дефект на цевковод ги остави без вода аеродромот и жителите од неколку села околу него.
причина дефектна дотраена водоводна мрежа. Градоначалникот ветува санација на системот за водоснабдување. Жителите на Подмоја, Оровник, Горенци и аеродромската зграда Свети Апостол Павле и во текот на денешниот ден имаа повторно прекин во водоснабдувањето. Причината за прекинот во водоводната мрежа е дефект на главната водоводна мрежа од Свети Еразмот во селото Горенци. Се работи за водоводна мрежа постара од три децении. Квалитетот на цевките и нивната амортизација се причина за честите дефекти, информира градоначалникот на Дебрца Игор Трајковски. Екипите на комуналното предпријатие се на терен и се надевам дека ќе се санира во најбрз можен период и ќе нема во текот на летото други дефекти, а за воиднина планираме друга алтернатива да не доаѓа до дефекти на, мислам, за санација на мрежата. За решавање на проблемот планираат да реализираат проект кој е во фаза на подготовка. Градоначалникот Трајковски објаснува дека нивната намера е да направат дополнителна пумпна станица од Требеништа кон Подмолје, која во случај на дефект ќе се активира како заменска. Цевководот ќе е во должина од 500 метри. Ова е втор дефект во водоснабдувањето кога само пред една недела на селбите Подмолје, Оровник и Горенци, како и аеродромската зграда, исто така беа без вода. Два билборди со огромни димензии се подигнати во комплексот парк. За Обштинскиот инспекторат, собственикот на билбордите е непознат, но децини се дека тие се бесправно поставени и ќе бидат отстранети. Денес нашата камера регистрираше дека на билбордите се работи, односно се поставува осветлување. Два билборди со огромни димензии од неодамна се поставени во комплексот парк. Од Обштинскиот инспекторат тврда дека тие се бесправно поставени и наскоро ќе бидат отстранети. За надлежните во инспекторатот мистерија е кој ги поставил билбордите. Точно пред комплексот парк Обштинскиот инспекторат при увид утврди дека се поставени два огромни билборди, за кои најверојатно се поставени преку ноќ. Не можевме да го утврдиме собственикот, затоа цел инспекторатот има своја постапка кога не може да се утврди кој е собственик на тие билборди. Градежниот инспектор во службен вестник се објавува постапка во која се бара собственикот да се јави од тие билборди. Доколку не се јави собственикот на тие билборди, се носи решение за нивно отстранување и согласно тоа решение општината сама ќе ги отстрани. Во меѓувреме, мистериозниот собственик си презема зафати на билбордите. Денеска нашата камера регистрираше работници кои поставуваа светлечки неонки на еден од нив. Со тоа се наметнува прашањето дали инспекторите треба да се повеќе на терена помалку во канцеларија за да ги откриваат прекршителите на законот доколку станува збор за нивно бесправно поставување. Од инспекторатот најавуваа дека дел од нелегалните билборди се отстранети, а за дел се чека специјална механизација. Во изминатиот период дали ќе се откачеше некој дел од билбордот или слични работи. И нормално ми планираме да го намалиме, значи бројот на билборди, бидејќи во акцијата со отстранување делот по туристичка тие билборди што ги отстранивме се покажа дека е многу поубаво изгледа градот без билборди. По отстранувањето на билбордите ќе побараме од Советот да донеса одлука за поставување на унифицирани билборди, кажува Николче Милевски од Обштинскиот инспекторат. Ке предложиме наместо старите метални да се поставуваат само светлечки билборди без употреба на хартија која загадува животната средина и нема да бидат опасни по животот на пешаците, појаснува Милевски. Мотиви од Славно Дебрца представени на платно во разни техники и годинава беа дел од уметничката колонија Дебрца. 30-годишното обстојување на оваа интернационална манифестација зборува дека ликовната колонија во Дебрца представува мало богатство за оваа општина која треба да добие поголема публикација, велат организаторите. Денес отпочна интернационалната ликовна колонија Дебрца, која година ве во знакот на 30-то јубилејно издание. Селото Белчишта преку уметничките дела од колонијата представува бисер на општина Дебрца, наглас Игор Трајковски, првиот човек на општината. Ова творештво во изминативе години представува особено богатство кое што е мотивот земен од самата општина, значи без разлика на какви творби се техники на творење се земени. Битно е
представено тоа што се наоѓа во нашава општина Дебарца. Манифестацијата уште од самиот почеток имаше цел на пошироко ниво да го развива културниот живот на Дебарца, вели Гјоко Целески, организатор на колонијата. Се надевам дека ова културно богатство кое го имаме создадено ќе има пошироки димензии, заради тоа што можда е втора галерија во Македонија, поголемина и квадратура, каде што на едно место се изложени преку 300 дела, каде што можат поединачно или групни посети да има, тоа е, го нема, нели, го немаат и другите градови во Македонија, и затоа сме горди што го имаме, и заедно со градоначалникот наш, кој уште од првите денови покажува огромен интерес и внимание, ќе ја тераме оваа работа и понатаму и ќе представува една врска, можда меѓу Скопје и Охрид со средината на Кичево, патувајќи како што се случуваат, например, некој пат кога се одеше за Кумровец, нели, често пати се одеше во ателието на Августинчи да се види така, и можда ќе доживееме во нашето ателие да поминуваат тие љубители на уметноста што би било пожелно. Дебарца е многу инспиративно место, посебно за ликовната уметност. И оттука црпев инспирација за моите два последни циклуси, вели Димитар Кирчев, кој по втор пат е на оваа колонија во Дебарца. Главно, уметниците од Бугарија задоволни се од гостопримството, а посебно од местото каде се наоѓаат и велат дека се е прекрасно. Бях и миналата година. Јас и минатата година остана во одушевен од организацијата и од љубовта со која не пречека организаторите. Од сите услови кои ги имавме за работа, немавме никакви проблеми и имавме апсолутна творечка слобода. Со задоволство ја прифатив и годинава поканата и им благодарам на организаторите. За което благодарам на организаторите. Минатата година за малку. Минатата година накратко поминав тука со Васко Ташковски, со кој сме големи пријатели и се познаваме од колониите. Изложбата под покровителство на општина Дебарца за јавноста ќе биде отворена во наредните 10 дена. Дел од колекцијата на ликовната колонија ќе бидат прикажани на првиот фолк фест Црешнобер 2014-та, што викендов ќе се одржува во селото Требеништа. Ликовната колонија Дебарца се одржува од 1985 година. Досега се изработени над 600 уметнички дела и организирани 115 изложби низ Македонија. Годинава на не учествуваат 12 уметници од Македонија, Србија, Бугарија, Германија. Синоќа во Центарот за култура Григор Прличе во рамките на 7-то издание на фестивалот на францускиот филм во Македонија се прикажа проекцијата на филмот посветен на познатиот француски моден креатор Ив Сен Лоран. На присутните гости и почитувачи на 7-та уметност им се обрати градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски и амбасадорката на Република Франција во Македонија госпоѓа Лоренс Оер. Годинава Охрид на место домакин на фестивалот на француски филм мораше да се задоволи само со една проекција. Синоќа во Центарот за култура Григор Прличев по седми пат беше послан црвениот тепих, но за разлика од претходните години по него поминаа само мал број љубители на седмата уметност. Пред проекцијата на филмот посветен на познатиот француски моден креатор Ив Сен Лоран, на присутните им се обрати градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски, кој говореше за македонско-француските културни врски и за отварањето на Охрид кон светот, а посебно кон филмот како уметност. Франција ги има браќата Лемие, а Македонија браќата Манахи. Во 1905 година, со својот прв филм, тие ги удриле темелите на македонската кинематографија, која за разлика од француската, бројно не е толку богата, но во себе крие филмови со високи естетски квалитети и историска димензија како сведоштво за битосувањето на македонец. Најважно е што македонскиот филм последниве децении успева да излезе од балканските рамки со учество на престижни филмски фестивали и добиени награди низ светот. Градоначалникот потенцираше дека Охрид со безбројните и прекрасните визури и езерото бил е и ќе биде природно филмско студио. Додаде дека многу кадри и филмски реплики се забележани на филмската лента и дека нашиот град е инспирација за многу сценаристи и режисери. Бакрачевски кажа дека наскоро Македонија и Франција ќе потпишат договор за филмски копродукции.
Пред љубителите на францускиот филм се обрати амбасадорката на Република Франција во Македонија, Лорен Соер. Ние сме среќни што заедно со францускиот институт и со француската амбасада сме тука и можеме да го представиме седмото издание на францускиот фестивал во Македонија. Меѓутоа не можевме да замислиме тоа да се случи без да дојдеме тука во Охрид. Француската амбасадорка нагласи дека Франција ќе продолжи со презентирање на француски филмови од септември во Охрид и во други градови низ Македонија. Златната маска на фестивалот годинава ќе му биде доделена на режисерот Фредерик Шендорфер во недела на затварањето на фестивалот во Скопје. Следуваат вестите од светот. Најмалку 16 лица загинаа, десетина други се водат како исчезнати во поплавите што го зафатија црноморскиот град Варна, предизвикани од боројните дождови што деновиве врнат во повеќе делови на Бугарија. Бугарските телевизии емитуваа снимки од Варна на кои се гледаат поплавени улици при што нивото на водата на одредени места достигнува и до 1 метар. Во градот се испратени спасувачки екипи. Премиерот на Бугарија Пламен Орешарски, кој го посети регионот на Варна, истакна дека ситуацијата е ставена под контрола и вети помош за настраданите. Во понеделник во Бугарија ќе биде ден на жалост. Делови на Бугарија веќе неколку денови се зафатени од поројни дождови и град, кои предизвикаа повеќе дефекти во електропреносниот систем, поради што и илјадници лица останаа без електрична енергија. Украинскиот председател Петро Порошенко денеска објави мировен план од 14 точки за надминување на кризата во источниот дел од земјата. Планот содржи предлог за разоружување на вооружените групи во источниот дел на Украина, гаранции за итно повлекување на руските и украинските вооружени платеници од кризните зони и ангажирање за децентрализација на власта во Украина и заштита на рускиот јазик, зашто ќе бидат направени измени во уставот. Планот ќе стапи на сила штом ќе биде издадена наредба за едностран прекин на огнот. Со планот на Порошенко се предвидени повеќе економски политички мерки кои имаат за цел да ја гарантираат безбедноста и да го поттикнат развојот на источна Украина. Со документот се гарантира и безбедноста на проруските сепаратисти кои ќе учествуваат во мировните преговори во Киев, а најавена е амнестија за лицата кои доброволно ќе го положат оружјето. Мировниот план предвидува и создавање на тампон зона од 10 километри долж границата меѓу Украина и Русија. Над 50 милиони луѓе во светот биле приморани да го напуштат својот дом во минатата година, што е најголема бројка на бегалци од Втората светска војна, соопшти денеска Агенцијата за бегалци на Обединетите нации. Половина од вкупниот број бегалци се деца и тоа оние што ги напуштиле регионите на конфликти кои светските сили не успеале да ги спречат или запрат, се били во извештајот на агенцијата насловен «Глобални трендови», објавен денеска на Светскиот ден на бегалците. Најголем број од новите бегалци се сирици, околу 2,5 милиони од минатата година. Конфликтите што избувнаа оваа година во Централноафриканската република, во Украина и во Ирак, принудија многу семејства да ги напуштат своите домови, а посебно загрижува можниот масовен екзодус од Ирак. Ова е се што подготвивме за денес. Пријатно.